Ние од раните утрински часови, од почетокот на гласањето сме тука, го следиме процесот. Имавме еден мирен изборен ден, ден на прегласување на ова избирачко место. Не забележавме проблеми со избирачкиот список. Сите граѓанки и граѓани кои има право на глас дојдоа и го остварија своето право на глас. Значи, самото избирачко место немаше проблеми денеска. Може би мали технички, меѓутоа навистина не може да се каже дека имаше проблеми. Имавме забележувања на терен, известни информации дојдоа до нас дека постои попречување на гласањето, односно попречување на излезноста на гласачите. Тие информации во овој момент не можеме да кажеме дека ги имаме документирано или докажано, меѓутоа ќе продолжиме со истражување на тие информации и доколку имаме промени во статусот на веродостојноста на тие информации, секако ќе ја известиме јавноста како и секогаш. Тоа што ние го забележуваме на прегласувањето денеска е исто така и сериозното, големото присуство на полицијата, која очигледно е алармирана за можни прекинувања, односно можна тензија. Тоа до сега не е забележано, но превенцијата која спроведува МВР на денешниот ден секако дека е за поздравување. Имавме едно помало недоразбирање со наш наблюдувач, со наш член на екипата, со припадниците на полицијата, кои побараа од него да избрише фотографија која е направена на јавно место надвор од објектот. Се разбира, тоа беше надминат тој конфликт веднаш на сосема мирен начин. Меѓутоа, уште така, исто така зборува за тоа дека уште многу мораме да учиме за тоа кој има право, што има право да прави. Забележани се раздвижувања на партиските активисти надвор, подалеку од избирачкото место, на теренот во околината на избирачкото место. Меѓутоа, не се забележува некое посилно прекинување на изборниот МОК, поточно нема прекин на изборниот МОК според досегашните извештаи од теренот. Пак ќе кажам, доколку добиеме докази за информациите кои зборуваат за попречување на гласањето, односно спречување на излезноста, ние секако дека ќе алармираме јавноста веднаш.